Почитувани гледачи, ви посакувам добро дојде во ова најново издание на емисијата Очи во очи, заедно со мене Огнен Јанески. Денеска ќе разговараме за тема која што ја имавме разговарано во текот на летото, не е поврзана никако со рекет, ниту со нешто друго, но секако има многу политика во неа, затоа што особено ги опфаќа и културното наследство и заштитата на она што ни е најголем бисер во однос на туризмот, а политиката, коалициските превирања помеѓу владеачките партии во случајот СДСМ и ДУИ и делот на тоа каде сакаме да одиме и како да стигнеме до таму. Темата може да се испише на екранот, станува збор за тоа дека Охридскиот огранок на ДУИ за утре најавува протест против акцијата за рушење на дивоградбите, кои пак се дел од условите кои што треба да ги исполниме на барање на УНЕСКО, доколку сакаме да го задржиме статусот на Охрид и езерото како заштита на од УНЕСКО. И како ќе се извлечеме од оваа ситуација, особено откако почнаа да се рушат дел од дивоградбите, а сега и во организацијата на протестот е и самиот советник Нефи Усеини, кој има дивоградби во целата оваа приказна и кој беше во фокусот на јавноста во текот на летото. 02-60-91-924 или 925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате или да ни пишувате на очи во очи фан страницата на Facebook. Дивоградбите во Охрид се рушат селективно, обвинува советникот во општината од редовите на ДУИ Нефи Усеини, кој што и самиот е собственик на нелегално изградени објекти. Огранокот на партијата преку социјалните мрежи за утре најавија протест против акцијата пред општинската зграда, а се пишува во негово сообщението следното. Цитирам. Во овој период сите чувствуваме притисок од институциите кои сакаат да ни наштетат. Од 1400-ти во градби, вклучувајќи ги и оние покрај езерото кои го ризикуваат исклучувањето на Охрид од УНЕСКО, кои исто така ги окупираат тротоарите на градот, а читаме само за градби како куќи или џамии, кои им припаѓаат на охриѓани. Заедно едногласно да застанеме и да ги браниме покривите на нашите браќа, затоа што тие можат да бидат и наши. Добро. Во меѓувреме владеачката СДСМ пак ја обвинија предходната власт дека предизвикале колапс на Охридското крајбрежје, велат дека сега сите надлежни институции прават се за Охрид и Охридскиот регион да останат на листата на УНЕСКО. Охридскиот градоначалник Константин Георгиевски неодамна информираше дека целиот процес за справување со дивоградбите, меѓу кои и пецеријата на Усеини, би траел две години, бидејќи за делот дивоградбите било поднесено барање за легализација. А толков рок ние немаме, затоа што пак препораката е да се направи тоа да се заврши до февруари. Обштината Охрид сама започна да ги урива дивоградбите, за разлика од Струга, каде што струшкиот градоначалник Рами Смерко ваквите надлежности ги пренесе на централната власт. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Дали се слушаме? Да, се слушаме, повелете, режија погласно, повелете. Е, вака се. Прво, што треба да се направи, тие 1400 градби, сите во вестник да излезат, кои се, со име и презиме. За да знаат граѓаните да не биде селектирано. Второ, невозможно е сама општината тоа да го направи, тоа треба државата да помогне. Исто така да се најде начин секој сам да го руши објектот, иначе кога би го рушила државата, поголеми да бидат давачките за да се стигне побрзо да се срушат тие објекти. Исто така за тие 1400 објекти каде биле до сега инспекторите? Сите тие инспектори да им се провери имотот што го имаат, потекло на нивниот имот. Доколку имаат пари и имот повеќе од нивната плата, веднаш да се стават у затвор и да им се конфискува нивниот имот. Значи, тие се 99,9% корумпирани инспектори. Трето, да се зголеми бројот на инспекторите секаде, градежните инспектори. Гледаме што се случува, не само таму Скопје, пола Скопје, пола водно е со згради. На што личи тоа? Прво не е добро, а второ не може зграда да има на планини. Значи сето тоа е корумпирано, сите градоначалници се корумпирани. Не видовме ни еден градоначалник во затвора, сите тие имаат имоти, куки, станови, што уште немаат. Додека не профункционира тој потекло, закон за потекло на имоти конфискација, почнувајќи од градоначалниците, па до политичари, суди и обвинители, ние никогаш нема да имаме
правилно судство, односно правда во државата, ќе владае корупцијата, ќе има големи материјални разлики на луѓе кои што ги злоупотребуваат своите функции, кои што се богатат за 10 животи и сиромаштија другата страна. Добро. Благодарам за јавувањето. Истече времето. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден, господин Огнен. Ве слушам, поверете. Ете, вака, ја ќе се надоврзам на претходно, ајде, господин, каде што побара со име и презиме, но ќе побарам и време, тоа е години. Добро. Наградење на секоја градба. Исто така, како ќе биде тоа истакнато, да се истакнува и градоначалник. Со градоначалникот ќе ни биде јасно која партија била на власт. Ако сакаме да го откриеме нештото, ако сакаме да му кажеме в очи на господинот кој утре ќе организира протести, в очи да му кажеме дека и неговата градба и другата градба од дотичниот и така поред треба да се руша, кога се градени и како се изградени. Знаеме ние добро господино Латас каде се спаси и со кој закон се спаси. Знаеме кој го донесе тој закон и со која намена. Така да, сега сите ние како граѓани, ако добро и зрело размислуваме, би рекол, поново се слагам со предходниот, по име, презиме, од која партија, во која година изградено, кој начело на власта или градоначалник во дотичната општина, зборувам по ред, не зборувам само за Охрид. Но, ако и тоа се сега зачути, тога и не спасува ништо, господине Огнен, нека ја предадеме работата своје волно, индивидуа, кога му зажеже на господинот, овај советник од Дуј, тога го повикува членството да застане позади него. А каде му било до сега членството, баш му било гајле. Тој си прави свој објект и си црпи пари и кажува на изборите како ќе му помогне на нив. Никако. Истото го зборувам во спротивна насока. Дали е ВМРО, дали е СДС, било кој да е во оваа ситуација, господинот не е во право и нема право да... Истече времето, благодарам за јавувањето. Дали имаме следен на линија, повелете? Ало, добар ден. Да, добар ден. Ја мислам дека вакво решение се да во градбите во Охрид е нецелосно. Добро. Ако сакаме ние да бидеме правна држава, мораме да спроведеме комплетни постапки во врска со кој тоа му го возможил на тие да прават дивоградби. Спрема тоа, сите инспектори за градежништво или комунални инспектори одговорни во сферата на градбата, началниците на урбанизам, треба да бидат сместно суспендирани, да биде поведена постапка, да се спроведе постапка за утврдување на нивната одговорност. Најверојатно, тој што прави дивоградба не ја прави туку така. Ја прави со согласност, ја прави со пари давање мито на некој и така натам. Ако сакаме да бидеме правна држава во права смисла, треба да го направиме тоа. Ви благодарам, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Добар ден, Огнен. Да, ве слушам, повелете. Па, за мене, овие тројца гледачи што се јавија, поготоа првиот, има највише право. Добро. Првиот е, увек збори за потекло на имот и конфискација на имот. И ја исто сум за тоа. Потекло на имот, иначе ние држава не стануваме. Со вакви работи држава да се бави, ова е више срамота. Кој сака градав. А тоа, дајте кој гради? Богаташи, функционери, политичари, подметување на градоначалници. Тука е корупцијата и криминалот. Тука лежи. И ова, знаете како се изведува? Известување, увесник, тие и тие дивоградби, толку и толку, се име и презиме. У Охрид, у Маврово, на Кожив, кај што има сите известување со име и презиме. И да се средат, например, за месец дена. Ако не ја сруши сам за месец дена, 1000 евра, карикирам, казна. Така. И државата да му ја сруши после. И исто факт казна да се плати. Тоа е едноставно толку, ја не знам, зашто држава не презима некој работ. Ништо не презима.
Една по една ќе ги рушите. Кај го има тоа една по една? Увестник напиши ги, кој се и кото? Вестниците се за тоа. Пријатно, Огнен, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам, посакувам убав ден. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Јас спомнен вака, че остапам време да се јави некој граѓанин од Охрид, ја знае најдобро ситуацијата и да објасни кој со кого соработувал за тие диви градби. Добро. И сега само за градоначалници, ве. Ако водиме потекло на име од нашиот градоначалник, има купено цела улица, десетина кујки. Добро. Е, толку. Сега ќе се нека се јави некој од Охрид, го молам. Добро. Ајде, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, дали имаме добар ден? Добро, одиме со другата линија. Добар ден. Да, добар ден, ве слушам. Ало? Да, добар ден. Добар ден. Добар ден. Па кој возможе за диво градбите? Самите политичари возможиле, самите себе се возможиле, а конкретно македонските политичари, ако знаеме за да останат на власт, не само да бидат корумпирани и да прават криминални дела, но тие за да останат на власт и понатака да можат да владеат со граѓаните и да бидат корумпирани и да корупција и да пляшкат и да растурат, ние, македонците, тие политичари македонски, значи, што никога ще се случило во свето, само за да останат на власт, амнестира ратни злочинци од албанските политичари кои се денеска на власт. Значи, луѓе, македончира, војници, полицајци, изгина. Тие тоа не е тема на денешната емисија. Тие ги стита тие, токму и се, токму дуи, како дуи протестира, се што е против што е законското работа, против законот, и ако стане некој на прак на законот да се заштити законот правото, тие одма протестират. Па кое право би што го барат? Значи, треба состорат, луѓе убива, крадеа, пляшкеа, дивогради... Не е тоа тема на емисијата, господине. Само наши македонски политичари се крие водителите... Исклучете го гледачот. Не можам да ви кажувам по трет пат. Добар ден. Ало. Ве слушам, повелете. Добар ден, Огне. Добар ден, повелете. Директно за темата. Ајде. Прво, лично јас се чувствувам многу разочарано, бидејќи Охридскиот огранок на Дуич организира протест против добре акцијата за уривање на дивоградбите. Лично сум разочарана од два аспекти. Прво, што се дава етничка димензија на една акција која треба да се спроведе за да се заштити добре статусот на УНЕСКО. Второ, лично од господинот Нефи Усеини. Mm-hmm. Јас изјавата негова многу внимателно следам, ги следам случувањата во државата. Так. Самиот последен пат рече, ако треба, јас лично прв сам ќе си ја урнам својата дивоградба. Значи, господинот Нефи Усеини со тоа ќе покажеше и докажеше дека на вистина мисли на доброто на државата и нека дадеше пример и за сите други дивоградби. Инако јас не навлегувам во минатото, ја гледам сегашноста. Кој како е виновен за дивоградбите, воопшто не ме интересира. Многу ме интересира дали ДУИ, централата на ДУИ, стои зад овој протест. Такви протести сме гледали во минатите десетина и повеќе години многу од различни причини. Ова на вистина ме разочарува и сум изненадена. Јас очекував, верував на зборовите на господинот Нефи Усеини. И се надевам дека така и треба да се постапи. И така треба тој да постапи. Так. Пријатно, се најубаво. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Јас само сакам да постав едно прашање. Добро. Што ќе се прави 1500 дивоградби? Да секоја само 100 кубика шут, 150.000 кубика шут, кај ќе се прави? И така на нашава држава и е бренд шут, дека кај да се свртите сегде по планини, по било што е шут, кај ќе се фрли тока шут сеа од тоа рушење, ако може да ми одговорите. Добро. Тоа би било се? Тоа би било се. Добро. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Немам надлежност во делот на тоа, ниту пак знам, ниту пак има информација која што би можел да ви ја пренесам од надлежни институции во однос на шутот. Но не верувам дека
собирањето на шутот и начинот на неговото одлагање би било проблем, зошто би го загубиле статусот на УНЕСКО само за да не создадеме шут. Иако и вие имате одредена ситуација во која што сте во право во одреден правец. Треба да се разгледа тоа. Добар ден. Добро одиме со следната линија, ако веќе некој има. Да, добар ден. Благодарам. Ќе кажам своето одношение, јас сум граѓанин на Охрид. Добро. Чиј дека овдека прво господинот Нефили, како се вика? Нефи. Значи прво он, значи гласаше воздржано кога се носеше тој закон во општината, значи прво да стави мораториум и сите дивогради да бидат срушени независно на кого значи припаѓаат. Господинот Нефи кажа, ако јас значи треба сам ќе ја срушам мојата дивоградба, ако е дивоградба, меѓутоа сега одека не ми е јасно во која смисла, значи со кое право ќе прави протест. Значи да неговиот објект не биде срушен. Ова испаѓа како оно, значи правиме штрајк, а другата страна прави контраштрајк. Ја мислам одека значи нешто не е во ред. И одека треба овај процес да се забрза, затоа што овој процес има дел што е од сега, изградено недозволено, има дел кој што е граден уназад со години, меѓутоа некој не обрнал внимание дека тие објекти не треба да постојат на тоа место каде што се. Независно кога се изградени, независно од кого се изградени, независно сите тие околности, треба тие објекти да бидат тргнати, да бидат отстранети, независно колку шут ќе биде останен. Меѓутоа, Охрид, значи и УНЕСКО, не смееме да ги, значи, да ги поистоветуваме со оно што некдека стои кусур, она с 15.000 кубика шут ќе се однесело. Значи, Охрид мора да личи вистина на град на УНЕСКО. И овдека Охрид е, за мене е, да речам, мал Ерусалим. И одека доаѓаат од секаде, значи што се вика гости, и треба да видат, значи стварно дека Охрид личи вистина на еден, значи историски, значи град со познато педигре. Благодарам. Што ме слушате? Благодарам за јавувањето, ви посакувам убав ден. Дали имаме некој следен на линија, поверете? Ала. Да, добар ден, ве слушам. Да, прво вака една обшта констатација. Ајде. Ова е све личи на Мапет шоу. Добро, да. Така да. Не знам човек што ова секој ден разираш нешто, акција за уривање на дигрот. Брадите, протест, ова. Прво прашање. Што правиле ти у Охрид, таму инспектори? Тоа треба кривични пријави за сите таму, комплет. Ова само е последица на неработење на државата. И нема тука што да се коментира многу. А гледаме дека цела држава не е комплетно дивоградба. Значи на секој чекор се е дивоградба, буквално. И не знам човек од кај да почне. Ова све намерно се крира за да има хаос. Значи луѓето више не знаат каде да погледнат, мислам. На секој чекор е само криминал. А криминалот кој го толерира? Че ако има некои институции, треба да функционира. Шо е ова сега протести за ова зона? Ајде протести, утре ќе организираме, мислам, за ќе ги осудат. Некои ќе организираме протест, не сме задоволни. За све протест, мислам. Не знам више кај одиме, мислам, а поготово, конкретно што се однесува, најбитно ми е за младите. Добро. Мислам, ова што го гледаат, буквално, не знам како да го искоментираме, мислам. Што ќе им објасниш ти на тие луѓе, например, и да сите се патуваат у странство. Ај у Швајцарија нека организираат процес. Иди нека гради у Швајцарија, дивоградба, или у Аустрија, или у Германија. Или... Мислам, што е ова глупост и ова... Мислам, стварно више нема крен овие глупости. Дете. Секој ден се среќаваат за СВО, за ова зона. Мислам, што е поентата у секој случај? Мислам. Нека работат луѓето, ако не знаат да работат, нека најдат други, нека взимат плат. Нека си одат, бре, човече, сите. Дете. Што е ова глупост? Дете? Има закон, има све. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и ви посакувам убав ден. Последна информација која што сега не стигна до мене, но бидејќи сум на Facebook фан страницата на ДУИ, на Охридскиот огранок или БД и Охер, пред 4 минути објавија дека сите ние, цитирам,
Сите ние го сакаме најдоброто за нашиот град, сите сакаме еднакви права, благосостојба и стабилност. Така што, помеѓу Општина Охрид и граѓаните, се постигна договор дека за одреден временски период ќе бидат разгледани сите детали и проблеми, документации и што друго е потребно за заедничка цел. Од ова причина, протестот ќе биде откажан со постигнување на компромис, со тоа што нема никакви детали кој со кого, значи кој од Општина Охрид преговарал, со кои граѓани, односно со кои дел од граѓаните, па понатаму кој е тој компромис со кој што бил постигнат за да биде откажан протестот. Темата ќе ја смениме за кратко, нека постои уште малку, одиме со следниот гледач додека да најдам дополнителни информации. Добар ден. Добар ден. Јави еден гледач кој што беше загрижен каде ќе оди шутот. Само уште еднаш, ве молам, бидејќи ма подосна, поверете. Се јави еден гледач и кажа, загрижен беше, каде ќе оди шутот. А, така, да, добро. Па во Охридско, па во Охридско езеро ќе оди шутот? Ма после каби ќе вадим од Охридското машини за перење. Да, ќе го нафрлаат таму и готово на работа. Да. Е, сега сакам друго да прашам. Зошто сите овие што ги имат направено дивогради, куќи или згради, не се излезе тука на телевизија да се покаже име и презиме кој го направил тоа. Немој да ми замериш, немам ништо, не сум ни партиски определена, нити имам против некого нешто, меѓутоа верувам дека најмногу кискочат 90% кискочат албански имења, дека тоа го направиле. Биде сигурен во тоа. И ова е стварно срамота да еден и да Охридско езеро го скрнават овака на ваков начин и да може да бидеме исклучени, значи од Европската унија, ќе речев. Од УНЕСКО. Од УНЕСКО, да. И тоа го заслужуваат, ама охриѓаните не го заслужуваат. Оние правите охриѓани кои што си го почитуваат и го сакаат Охрид и го негуваат и го чуваат. А ова да извадите тоа некој да го покажете на светот, на телевизија, што се вадело, гуми, шпорети, што све, ова не знам, тие што го правеле, што луѓе биле, не ми е јасно. Што луѓе, стварно не ми е јасно. И затоа, ова е најубаво да излезе да се види кој ги градел. Име, презиме, кој го направил тоа. Тоа не е ни срамота, нити е противзаконито. Да се види кој ги направил тие згради, тие кучи. Ајде да видиме. Реков, 95% се од албанско потекло. Добро, благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Да, и првиот пат ве слушнав. Вториот пат морам да реагирам. Генерализацијата врз основа на националната припадност, не гледам каква потреба има да биде спомената. Значи, затоа ви велам. Прво е тоа генерализација. Второ, фактите треба да бидат од една страна, еве и да се покажат како такви. Националната припадност за градење на дивоградби, не знам каква улога ви игра во однос на тоа кога треба да се рушат. Да биле од истото важи и во однос на организацијата на самиот протест предходно, кој што се уште чекам да биде потврден, дали е откажан или не. Значи, дали е албанец, дали е влав, дали е македонец, дали е турчин, дали е бошњак, дали е србин, дали е јапонец, еским и така натаму. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Пред некој месец на тетрадка ве сум напишал сполулабеност. Да, Македонија е во сполулабеност скоро на секое поле, а и на урбано поле. Што ни се случува? Сполулабеност ни се случува. Секој за себе, до себе, никој никого не ферма. Градот од Охрид од автомобили за посебнат. За човекот место нема. Урбаниот хаос на секој чекор го има. Местото што му припаѓа го нема. Матно. Пари владеат мито корупција. Ниту символот наш, символот на вековноста, Свети Климентовиот, Охридскиот чиран, не остана поштеден од хаотичноста. Се така во ред, зарното место нема. И ова некој треба да го открие, кој е крив.
Така лесно прашањето поставено како дуи, како неви, кузи која е важна личност, а ја е важна е. Овие сите година вистина е важна зашто е паша станат Мохрид. Треба некој да го открие. Кој да го открие? Новинарството. Првата работа на новинарството е да ги открие добрите и лошите работи во Македонија. А вие се приклучувате воопшто, вие во новинарството, сите новинари во Македонија, се приклучени кон силата, кон митото и корупцијата, без поврзување кон својата татковина Македонија. И затоа ова не се случува. Кој треба ние граѓаните да го откриваме ова? А вие, господине, како разбравте за Дивоградбите? Не само Бог, него цела Македонија. Господине, како разбравте вие за Дивоградбите? Молим? Како разбравте за овие Дивоградби? Разбрав јас од мојето гледајне. Јас одичи во општина, сите се тресат од нефи. Како разбравте за Дивоградбите во Охрид? Како што ги гледам? Како што? Ги гледам со очите мои. Аха, ги гледате сите 1400-ни. Да, сите 1400-ни, да. Mm-hmm. Кој ќе почнеш кребрежието од Свети Наум, дохрите свет Диво Градба. Добро. Јас можам да ви пушам... Како ги добивате вашите информации надвор од Охрид? Добро, зашто мислам... Информацијите ги добивам визуелно, пак... Јас бе во Скопје, она што имаше... Како го знаете ставот на советникот Нефи Усеини по однос на Дивоградбите? Јас гледав на ваша емисија во врска со советникот Нефит. Добро, благодарам за јавувањето, господине, ви посакувам убав ден. За следниот пат, кога ќе кажувате и ќе генерализирате дека новинарите не си ја бркаат работата со мито и корупција и слично, размислете два пати од каде сте ги добиле информациите со кои што располагате за да се јавите во оваа емисија и да можете да зборувате на дадената тема. Пред да почнете да навредувате и да ставате секој заедно во иста кошница. Видете сега. Значи, јас немам проблем да ве толерирам преку поезија да си го искажувате своето мислење. Колку и да тоа во одреден начин не соодвествува во начинот на кој што треба да биде емисијата. Но, оставам простор на слободно толкување и изразување во начинот на тоа како вие согледувате ситуацијата, па макар тоа било и преку поетска слика. Во овие услови не можам да ви дозволам да не генерализирате и да не ставате сите во истиот кош. Бидејќи токму баш за Дивоградбите, баш конкретно за оваа тема, оваа телевизија, од изминативе 6-7 месеци наваму, постојано прави, особено за Охрид, истражувања со застапување на сите страни во приказната. Таквите коментари кои што си ги имате за новинарите, со митото и корупцијата и целата поетска слика која што си имате представена во тефтерчето каде што си ги запишувате зборовите, да си ги кажете на друга адреса, не на оваа. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Огнен поздрав до тебе. Благодарам, поздрав. Значи, вчера реков, само да те надополнам на она што го Ајде, ајде, ако. Јас вчера реков, она што, сакајте да си докажеме колку сме паметни, неверојатно многу го исполуваме она наше, она наша, наш простотилак, наша неукост и наша необразованост. И тука нема зашто да ни се лутиш. Кој е образован, кој не е образован, кој може да разбере, кој не може да разбере. Јас да смешам новинари со корупција, тоа е, значи, небулоза невидена. Ја, не, јас ја разбирам основата зошто некој меша новинари со корупција. Тоа го разбирам. Па не. Имаме примери поради кои што така мислиме. Ама генерализацијата... Сите новинари? Да, па не, затоа викам. Генерализација не е потребна. Нема потреба. Именувајте. Ако знаете корупција, именувајте. Точно. Ако сте виделе Дивоградба, вие сте дел од кривично дело, не сте ја пријавиле. Се согласувам. Вака, значи за Охрид само ќе кажам на кратко. Охрид или ќе биде, или нема да биде дел од ЮНЕСКО. За да биде дел од ЮНЕСКО, дајте да ги срушиме Дивоградбите. Ако дуи како огранок, има докази за селективност при рушење на Дивоградбите, нека излезе со имења презимења, за да може тоа да се корегира. Дали од страна на општината, дали од страна на власта, дали од страна на друга институција. Дивоградбите мора да се срушат. И на крај, мора да се открие кој дал дозвола таму ве луѓе тие Дивоградби да се фрли пара за да се изградат незаконски. Дивоградба. Јасен е зборот што ни кажува. Значи, дај да видиме кој треба да сноси одговорност, а Дивоградбите мора да се срушат и тоа без никаков поговор и без никаква селекција. Так.
ти благодарам на вниманието, Огнен, ти посакувам се најдобро. И јас вам исто ви посакувам се убаво и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен линија? Добар ден. Добар ден. Да, ве слушам, поверете. Вака. Ајде. Охрид, како најдобра дестинација за туризам, стана како мека Медина за други работи. Па, тоа му е јасно секаде. Во сите градови имаме проблеми со истоветните имиња. Бисмилахим, Арахман и Рахман. Е така. Тие се колат во се живо, ама ќе го убијат и Аллах. Ве молам. Затоа ова ќе настане поголем хаос, ќе се гонат луѓе и ќе имаме пак проблеми. Затоа нека земат една сопра, направат од пастранки јагули таму да јадат, да се најадат, барем кога ќе се степаат, да барем гладни да не се степаат. Ви благодарам овде, ќе ги гориме уште, сега ќе ја препрнаме топката на друго место. Огне, ти си ми познат многу, нели? Нели, Огне, многу си паметен. Браво, кутијата ти работи и на тебе ги исключуваш. Остави ги, демократија. Нели, голема демократија, рековме. Секој да си каже. Значи, влакна на јазикот немаме. Е, затоа, Огне, остави ги да се искажат луѓето. Кој што мисли? По која националност? Нека си кажа, луѓето се плашат да зборат. Вие зборувате за едните дека биле недемократски и другите демократи. Затоа оставете ги луѓето да се искажат и ќе дознаете многу повеќе. Ви благодарам, Огне, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам, ви посакувам убав ден. Токму во оваа емисија, јавувањата и кодексот на комуникација побарува влакна на јазикот. Кога немате влакна на јазикот, може да се зборувате во Гранапче, може да се зборувате во Летниковец, може пред продавница да се зборувате дома, на собиранка и слично по кухни слави. Таму да зборувате без влакна на јазикот и така да им се обраќате на луѓето и да се сносите со последиците кои што ќе ги имате поради тоа што некому се обраќате без влакна на јазикот. Но, кога зборувате во јавна сфера, треба да имате сенс, треба да знаете дека вашиот збор на вистина тежи. И дека веќе искажаниот збор во јавност и при тоа немањето реакција од страна на водителот кој што ја уредува емисијата, може да придонесе до сериозна штета во однос на и на имиџот на самата емисија, но и на соживотот, токму во вакви услови. Така што влакната за овде се потребни. За дома, чувајте си го гол јазикот. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав, Огнен, до вас и до вас. Благодарам, поздрав. Визија до вашите... Повелете. ...работници. Вака, мислам на кратко да кажам, дека тие што граделе, знаеле дека тоа е диво градва. Добро. Не требале да почнат да градат. Деки, Охрид, беше веќе во... Унеско. И не треба да се бунат веќе. Треба да се струши. И јас, како особа, сакам да ви пофалам дека сте најдобриот новинар, најдобриот глас во Македонија и надвор во Македонија, што го слушаме на овие телевизии наши во Македонија. Ви благодарам. Прекрасен сте, стварно мислам, нема човек во Македонија поубаво што зборува. Благодарам многу. Пријатно и се најубаво. Пријатно и вам се убаво и ви посакувам убав ден. Доколку имаме некој следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Се надевам дека повторно ќе добиете. Баш ми е жал што некако се прекине линијата. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Охридскиот огранок на Дуј. Добре. Организира протест против акцијата за уривање на дивоградбите, а на вестите беше кажано и овој, како се викаше, пратени од советникот. Е, сега би сакал да замолам
da mi se objasni da li podležuva, pošto ovo je na nekoj način i povikovanje na pobunu, ali ne znam kako će, u koji deo će se smesti od krivičnog zakonik, da nešto se pravi protiv, posebno tragedija je to što isti od toj čovjek koji što je involviran u to krivično delo, mislim da i tako se tretira svega ova Divogradbite, isti od toj svega da povikuje na sobiranje, na nemiri i takva rabota. Ve molam zato što ova ušte poveće ga iritira luđeto zato što od ogranog na duj, na partija koja što bi trebalo da ga počituva site zakonski merki i mislim da javno se zalaga za počitovanje na redot i mir. Mm-hmm. Strašno, to, ova veće se slučiva svega začesteno, da tije najgolemite krivci, najgolemite луѓе кои што направиле нешто во Македонија, да истите тие сега се многу изигравање на увредена станка српски ќе се изрази. Затоа молам, ако може за во врска со тоа, дали денеска или утре, дали има начин на кој може да се санкционира баш тој советникот Усеини, мислам дека. Добро. Пошто тоа е на некој начин перчење пред власта, никој не ми може ништо да. И благодарам многу. Так, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Од коментарите на интернет, Тодор ни пишува вели здраво Огнен, дали тие град би ги градеше Дуи, што има врска со Дуи протестот? Или Усеини се крие зад партијата? До кога некој ќе се крие зад партијата? Да се кажат документите за секоја градба, инспекторите да одговараат без разлика кога и која власт била тогаш? Завршува Тодор, ве поздравувам. Зафир пишува, вели Огнен, аман веќе од овие пензионерите, се исти луѓе од Сабајле, па се до кога има емисии за јавување во живо, исти па исти на сите телевизии. Нада Вни пишува, вели, здраво Огнен, во овој случај треба самите граѓани на Охрид да си го заштитат градот од нелегалните градби, не може да се протестира против уривање на дивоградбите, инаку ова ќе прерасне во анархија, поздрав. Ме поздравувам, Нада, Сашо Сапак, вели, пишува, само момент. Ке бидам искрен од до крај, против рушењето на сите дивоградби, да, баш против. Зошто? Затоа што е се закаснето и со ова се постигнува контраефект. Ке се награди и онака наградената околина и ке се добијат рушевини, како во Хирошима. И што потоа? Ке обстаниме во УНЕСКО? Не, затоа што езерото е полно со клозетски шолји и стари гуми. Нашата свест е закочена 100 години пред овие настани и без надеж дека ќе се поправиме. Аман европијани, аман, па оставете слободно да си живееме во нашата држава ваква каква што си ја создаваме. Ако мислите на УНЕСКО обраќајќи се на европијани, тогаш грешите бидејќи УНЕСКО не е чисто европска организација, туку е светска. Добро, и уште еден коментар само момент. Имаме. Добро, одиме со вклучување, гледаш, па ќе читаме. Добар ден. Добар ден. Ало? Да, ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден. Јас сум Охридјанец. Поздрав до вас, повелете. Ве слушам, зборувајте. Ами, кратко и јасно јас ќе ви кажам. Ајде. Јас сум прав Охридјанец, стар Охридјанец, од дедо, од прадедо. Добро, ве слушам, зборувајте господине, не правете пауза. 20-30 години во Охрид се гради дивоградби. Инвеститори имат градено, наместо 3 спрата, 4 спрата згради, наместо 4 спрата, 5 спрата згради. И од градоначалникот исто е инвеститор. Добро. И шо мавет, сеја мавет на сиромашиве. Нека мавет на богатије. На зградиве нека видет како е, шо е, како се градени. Згради имаме без паркинзи, без... Добро, ве, цела наша туристичка... Во тие 1400 дивоградби спаѓаат од шупи гаражи до згради. Јас ве разбирам. Јас
Не влегувам ни во партиски, ни во ништо не влегувам. Не влегувам ни јас, само ви ја кажувам фактичката состојба со бројките. Само јас ви кажам дека 30 години се гради во Охрид диви градби. Добро, тоа значи дека треба да се продолжи. Изгради, куќи и све. А што немаваја пред 30 години, пред 20 години, пред 10 години не уриваја. Него сега. Почнеја од сиромаши луѓе. Дали вие велите дека ако не почнале пред 20 години, тогаш џабе би почнувале денеска и нека си продолжи дивоградбата, па по 30 години некој повторно исто во прашање? А зашо не мавет пештани, да речиме, кај што поче? Значи, господине, ви кажав, предмалку ви дадов и одговор. 1400 дивоградби се нотирани. Во тие 1400 дивоградби сите оние кои што го загрозуваат статутот на УНЕСКО. Значи, конкретно се зборува на тие 1400 дивоградби. Од Шупи, со ламперија градени, со штици, до згради. Значи, комплетната бројка во однос на загрозувањето на статусот на УНЕСКО. Затоа ви велам, знаете, многу ми е интересна таа тема, зошто пред 20 години никој не реагирал, никој не рушил, што па денеска да почнеме. Ако се водиме по таквата девиза, која што ми е многу, да ви кажам искрено, македонска како синдром, тогаш ние не треба воопшто да правиме ништо. На крајот на криштата, па што пред 30 години, зошто не пробаа да ја внесат во ЕУ Македонија, да си влезеше тогаш. Джабе ке се пробуваме сега. Не знам, малку ми е чудно сето тоа. Добар ден. Добар ден, Огне. Повелете. Еве, Јордан Затанов. Поздрав, Јордан, повелете. Фино му објасни на предходниот. Мислам, најкултурно, најстручно му објасни. Повелете. Е, сега, јас имам нешто да кажам во врска за ДУИ. Па, како нема да видат они силни кога Османи вршеше контрола за една табла што му испионирале? За темата ќе ве замолам. Чека да се докаже сега за ова. Би благодарам за јавувањето, пријатно. Господине Јордан, и вчера ве прекинав поради истата причина, и денеска ве прекинувам поради истата. Додека не се научите дека треба да се зборува исклучиво на темата, нема да можам да ви дозволам, вие чекај да се докажам сега за ова. Си има конкретна тема, почнете директно со темата, а аналогијата направете ја внатре во самиот коментар, споредбата, што би се рекло. Значи, да не губиме време. Златко Гани пишува, вели Огнен, директно за темата, да не ме сечиш, нема да ве сечам ако зборувате директно за темата и во поракава. Вака од искуство, бидејќи не сум едноок и клатиглавец, типувам, ке биде како ДУИ сака, тоа како ке им одговара, бидејќи двојазични табли во Делчево, ве сечам. Благодарам. Златко, и вие истото научете се, исто како и за Јордан предходно. Добар ден. Добар ден. Да, ве слушам, поверете. Па, еве вака, прво честитки до тебе за стилот како ја водиш емисијата. Благодарам. И од мене лично имаш голема поддршка и така продолжи понатаму. Ви благодарам, повелете. Е, сега вака, директно за темата. Ајде. Мислам дека повторно на испит е правната држава. А законот е закон. Или го применувате, или не го применувате. Так. Ако не го применуваме законот, тогаш не сме правна држава. Начелно, сите граѓани се за правна држава. Меѓутоа, кога таа правна држава лично ќе не е добре, е тогаш почнуваме да се двоиме. Мислам дека конечно и институциите треба да понесат дел од оваа одговорност, затоа што не си ја вршат работата за која се платени и која им е предмет на работа. Особено мислам овде на инспекторите. Добро. И на крај би рекол, од ставот на огранокот на ДУИ во Охрид, поважен ми е ставот на партијата ДУИ, од Мала Речица, каков тие званичен став ќе искажат по однос на ставот на огранокот. Благодарам, пријатно. Благодарам за јавувањето. Да, и затоа реков јас, кога ја кажав да директно објавата на огранокот на ДУИ во Охрид, кога прочитав дека протестот се откажува поради некаков компромис со општината без никакви детали, затоа и не ја променив темата, затоа што да, во ред огранокот на ДУИ го сметам за релевантен, но веројатно соопштение од партијата која што е ставена во функција од страна на некого како организатор на протестите ми е многу по релевантно. Така што, да, и ова е исто информација која што гледам дека дел од колегите од порталите, практично од веб страниците, ја споделуваат. Добар ден.
Добар ден. Ве слушам, повелете. Јас сум, така не? Да, да, вие сте, повелете. Вака, сега... Прво да кажам дека стварно сте гледали, 170 пати гледам на мобилниот, ми покажува дека 170 пати се вртали и сега конечно добив. Мило ми е, повелете. Вака се. За димоградбите во Охрице, моја без. Добре. Не можам да се начу, јас сум македонец. Ние, вака, разговараме Хусини, тој о, направил димоградба, направил, треба да се сруши. Унезад 10 години се збори за онаа зграда у Лагадин. За хотелот, да. Па што не се сруши? Зашто не го струша? Сега што Дуи ни е крив за, за тоа? Зашто не го струша? Па беа и ВМРО на власт, и СДС на власт. Зашто не се струши? Тоа е ругло, ругло. И сега че, че ние ќе збориме македонците, Дуи ни прави вака, овој ни прави онака. Обе, ако е Димоград, ба струши го. Ама не е тоа упрашање. Упрашање се значи пари. Пари се упрашање. Е, се, ако се струши Лагадин, јас ви гарантирам дека ни Дуи ќе се буни зашто треба да се руши таму, не знам, тараса или джами или оно, јас ви гарантирам. Они се иритирани шо, и они се граѓани на оваа држава. Гледаат дека Лагадин зграда има 10 години што е изградена, никој не се осмелува да ја сруши. Зашто? Чива е така, на ВМРО, на СДС, на кого? Не, ни на СДС, ни на ВМРО, некој е на човек што плаќа. И едните ги плаќа, и другите ги плаќа, и... Тоа е тоа. Добро, благодарам за јавувањето, ви посакувам убав ден. Дарко ни пишува на Твитер, вели Огнен, браво друже, убаво му кажа, но не од Кратово што изиграва филозоф. Досаден веќе секој ден на сите телевизии. Добро, Дарко, за темата. Информација која што ја пренесуваат колегите од порталот од интернет страницата Охрид Ньюс, вели откажан протестот за начинот на кој се одвива акцијата за уривање на дивоградбите во Охрид, предходно најавен на социјалните мрежи од страна на огранокот на ДУИ во Охрид и нивните представници. Информацијата дека протестот е откажан ја потврдиле високи функционери од огранокот на ДУИ за Охрид Ньюс порталот, кои велат дека јавноста дополнително ќе биде информирана за деталите. Инаку најавите за одржување на протестот од страна на представници на ДУИ на социјалните мрежи осамнаа на 22 септември, тоа е заквчера, кога беше изразено јавно негодување од начинот на кој се одвива акцијата за уривање на дивоградбите и беше изнесено мислење дека акцијата се спроведува селективно и дека наместо објектите кои се закана по статусот на Охрид во УНЕСКО се уриваат куќи и џамии. Утрината пак преку социјалните мрежи беше објавено дека протестот ќе се одржи утре пред општинската зграда со почеток во 10 часот, но информацијата беше повлечена по објавувањето на веста од страна на медиумите. Добар ден. Ало, добар ден, Огнен. Ве слушам, повелете. Ретко се јавувам на медиуми неколку пати во годината и тој исклучиво како се работи за заштита на животната средина. Повелете. Веќе се слушнав, ми се чини пред 20-30 дена на оваа тема. Добро. Ето, јас бев председател во вториот мандат на регионалната еколошка организација Грашница од Охрид. Добро. И верувајте, во тие години од 91 од нашето постоење, па некаде до 2000 година скоро исклучиво нашата борба за лужба против урбаната мафија и против загадувањето на Охридското езеро. За жал се, како ја станати од невладен сектор, така еколошкиот во нашата држава, тапка во место или го нема никаде. Конкретно за мојот мандат, ние ја судевме општината, едандовме насуд и добивме пресуда од Врховен суд, стопиравме 8 катници. Тук реалното од моралиште и партиза, знаете каде е тоа. Добро. Да. Е, сега, конкретно нова тема. Верувате, јас не оправдувам ваков протест од една страна, али од друга. Навистина симптоматично е и пак се ова ќе испадне како се тресела гората, се роди глушецот, тука во првата фаза е на куќа на египчани, што е преку 1,5 километар далеко од обалата на езерото. Значи, тие навистина градби што толку смета немат да бидат чепнати. И нешто околу медиумите, значи колку нас не покрива во минатото медиумите. Верувајте, ние на секој неколку месеци имаме пресконференции. Ништо, апсолутно, медиумите тотално чутеа на оваа тема. За жал и денес,
90% од она што го кажуваме пак чутат медиумите, значи медиумскиот сектор и тоа како е битен значен за развојот на едно општество, посебно во сферата на заштитата на животната средина. И да завршам. Огнен, од ова ништо нема да биде, никој нема да биде чепнат, бидејќи ги е пратам ситуацијата. Неколку дивоград би што апсолутно ништо не значи. Да. Ве разбирам во кој контекст го кажавте тоа. Ви благодарам за јавувањето. Тоа беше последниот гледач во денешното издание. Невенка ни пишува, вели: добар ден, Огнен. Темата е многу жешка. Живеам во општината Чаир, каде речиси се е дивоградба, но јас секоја емисија малку слушам, малку цртам, подарокот дојде, ќе има уште варијанти. А благодарам за цртежот, ќе се обидам да бидам и помирен. Невенка. Илбер ни пишува: поздрав до сите граѓани на Република Северна Македонија. Мислам дека гледачката многу греши со неговата изјава за албанците, таа треба да се извинува јавно, срамно за една жена во години. Добро, затоа реагиравме, Илбер. А Љупчо запишува, вели: господин Огнен, ова е пад на колена на државата од страна на квази бизнисмен. И Снежана Н ни пишува, вели: толкава бројка на дивоградби не е изградена преку ноќ. Се ова треба да се бара одговорност од надлежните органи, кои замижал додека тоа се градело и воопшто не е важна националноста, туку анархијата која владее. Кога ќе се пронајде почетокот, ќе дојдеме и до крајот. Колку ќе биде корисно толкав шут и штета, на вистина не знам, завршува Снежана. Ви благодарам за пораките и за коментарите и постануваме во комуникација, се разбира и да следиме. Значи, официјалната информација со извори кои што доаѓаат од високи официјални извори од ДУИ е дека протестот е откажан. Дали е тоа така, ќе следиме. Благодарам и пријатно.